Го користел владиниот Лирџет за лични цели. Тој и сопругата си возеле рент-а-кар платени со државни пари за транспорт на бегалците од Авганистан. Не го отпуштил пилотот кој не можел да го вози владиниот авион. Обвинителството поднесе обвинение за злоупотреба на службена положба против поранешниот директор на СОЗР, Пеце Мирчевски, и му пресмета дека предизвикал штета од околу 8 милиони денари, односно околу 130.000 евра. Обвинителството утврдило дека Мирчевски упатувал вработени во службата за општи заеднички работи на службени патувања и потпишувал дневници без да постои основа за такви патувања, но и дека екс-директорот на службата го користел владиниот авион за приватни потреби. За приватни потреби и без да постои основ го користел владиниот авион Лирџет 60, а при патувањата од сметката на СОЗР се вршени плаќања по разни основи. Освен тоа, за хотелски и угостителски услуги обвинетиот неосновано користел средства од службената картичка издадена на негово име. На тој начин го оштетил буџетот на СОЗР за значителен вкупен износ од 2,5 милиони денари или 41.600 евра. Делата за кои се товари Мирчевски според обвинителството биле извршени меѓу јули 2021 и јуни 2024, кога тој ја извршуваше функцијата директор на владината служба. Во последната година од неговиот мандат му овозможил на пилотот на Лирџетот да зема плата, иако знаел дека тој пилот не ги исполнува условите за да лета со владиниот авион. Пилотот зел околу 80.000 евра плата за период од 8 месеци. Обвинителството соопшти дека Мирчевски потпишал со фирма за рент-а-кар за транспорт на авганистански бегалци, а за време и по престанокот на неговиот мандат, директорот и неговата сопруга користеле возила рент-а-кар без да платат на фирмата и патувале низ Македонија, но и во странство. За рент-а-кар фирмата не се најдени докази и е прекината истрагата.